Здраво на сите, нова епизода Fat Kitchen. Денеска ќе направиме мал осврт на традицијата. Денеска правиме гравче со сите пропратни работи кои што идат најдобро со него. Спремни? Ајде! За гравчето да не биде вкусно и полесно да ни се свари, мора да направиме една припрема многу лесна, ама трае 24 часа. Во еден сат го ставате гравот и го покиснувате со вода. Толку. Мене ми одстоено гравчето 24 часа. Сега ќе исцедиме водата, ќе го префрлиме во тенџере и ќе го ставиме да се вари. Земаме едно тенџере и гравот во тенџерето. Во зависност од тоа, колкава количина на грав ставате, секогаш треба да гледате водата да биде над гравчето. Значи не да биде премногу, меѓутоа минимално. Ова ни е првата вода, после половина час ќе истуриме, ќе го прецедиме гравчето, ќе ставиме нова вода, кромитче, пиперка, сол не ставаме и тогаш го ставаме 2,5 сати. Сега имаме половина час. Време за да ги направиме сите пропратни работи. Прво, ќе сецкаме патлижанче, ќе го скомбинираме со кромитче на тенки лентички и макдонос. Исто како да редиш мусака, само што не е мусака, него е патлиџан и кромит. Прв ред патлиџан, кромитче, макдоносче. Секој пат кога готвите нешто на спратови, гледате секој ред да го зачините како што треба. На крај ако ставите горе само зачин, сол, бибер, што и да сакате, долниот дел нема да биде тоа. Така, прв ред го завршуваме, сол, биберче, масло, па продолжуваме понатаму. Јас лично, бидејќи сум фан на посилек и патлиџан, ќе додадам малце. Традиција, ама малце даваме нов шмек. Така, Боби? Стои таму. 3 до 4 ливченца. Многу малце. Само на горниот дел, за да не преовладува низ цела салата, да не се налоти некој. Босиле, не ќам. Знаеш кој си, така? Без маслиново не правиме ништо. Вака спремно, во фрижидер, малце да не се подолоди, вкусовите да се изедначат и кога ќе биде готово гравчето, лудило! Пиперчиња, со лукче, со макдонос, со оцет, мора. По 5 минути од страна, значи чекат убава боја да фатат и после тоа ќе ги свртиме. Мора да ги ставиме да се спурат, зашто многу полесно ќе ги излупиме. Има 2 лути пиперчиња, кој ќе падне на нив, полн поводок. Пиперчињата си одмараат, патлиџанчето во фрижидер се впива вкусови, водата првите половина час се готови. Сега ќе исцедиме водата, ќе ставиме нова вода, пиперче, кромитче, лукче и после 2,5 сати чил. Малце е веќе поднараснат. Сега ќе ставиме ова е литров вода, меѓутоа нас ќе ни треба сега малце повеќе. Литру и пол. И сега малце на страна, рековме пиперче. Колку главици сакаш, Боби? 3 доста е?
4. Што ќе за 5. Кромит. И него не мора да го сецкате ситно. Гравчето го накитивме, ставивме све што треба за почеток, следен чекор, на рингу, почнува да врие, почна да груп и спушташ температура. Нека стои, нека крчка полека, бидејќи како врие многу, ќе ни испари многу брзо водата, може да ни загори, ќе го заборавиме, така да тивка температура, полека, ај на рингу. Секој дел од пипирчето да допре лупче. Може да измасирате. Убаво насолуваме пиперче. Масло. Вински оцет. Нека постојат 10 минути во фрижидер. За тоа време ќе направиме запршка. Не се плашете да ставите повеќе масло сега. Бидејќи ова гравче ќе го јадеме без месо, посно, црвен пипер. Мешаш. Сега е моментот кога ќе ставите сол во самата запршка. И пак мешате. По мирисот осеќаш дека е готово. Не сакаме да ни загори. Кога правите грав дома, секогаш правете во голема количина, а исто така најдобро гравче е одстоено барем 2-3 дена во фрижидер. Пред да сервираш, многу битна работа. Мораш да пробаш дали е доволно солен. Пазиш да не се изгориш. Доволно. Ќе го оставиме 10 минути малце да се смири. Малце Макдоналдс ќе го оставиме. За тоа време ќе расчистиме маса, спремиме тањери за сервирање. Без вакво селско лепче не иде гравче. Не го сечеш. Гравчево глава боли. Само по мирис ви кажувам, уште пред да пробам. Топло е. Петочка епизода на Fat Kitchen. Гравче. Денеска имавме традиционален македонски ден. Лайкнете, споделете, subscribe, пинчте. Чао!